Дали можете да ми кажете, вие пред неколку години се враќате од Италија, значи се враќате од странство, се враќате во Струга, во Струшкиот регион и одлучувате да започнете еден бизнис, тројца луѓе, кои што ја формирате компанијата Боко. Кога се враќате од Италија, пред колку години се враќате од Италија, зошто се одлучивте сепак на еден таков смел чекор? Ние тука сме веќе 13 години, никој не е доспел да не посети како е на успешна компанија. Ово е период, значи благодарение до вас. Значи, во кратки црти, ќе опишеме нашата историја. Ние бевме во европските земји, претежно, Германија, Италија, Словенија, па во последно догледно време, 90-тите години, се задржавме во Италија, значи системиравме да со документи, беше проблем војната ваму таму во Југославија како што беше, па се значи се стациониравме во таа држава таму, многу големо благодарение ни пружи големи можности да можеме да обстанеме, да пред се, значи фамилијата да е згрижиме. И така тараше, значи 12 години бевме таму, пред се го научивме јазикот, влеговме во системот на живеење во таа држава таму каде што бевме. Зошто се случува да се вратите назад? Сепак тоа е смел чекор. Ние имавме како компанија с не, значи тројца ортаци, братучет и јас, и работевме таму 7 години. Имавме зацртано некои нешта во својот живот, значи некоја цел, планиравме да нешто започнеме овде во нашава држава. И целта нас ни се оствари малце порано него што мислевме. И ние баш тога заминавме во тие години, златни добри години во Италија, кога имаше приход, имаше работа, работевме таму со 20 работници. И таму имаше ваша компанија? Како компанија, да, така. 5-6 години работевме како компанија, значи градежништво исто. И мислевме дека ние го устварихме целта пред дона и рековне доста да започнеме во нашата држава, пошто ето некако како некој предвидување имавме, зашто периодот 90-тите години, значи Италија, кога беше таа основачите членки на Европска Унија и сите тие работи, и го пратевне трендот на развивање во таа држава за тие години, па мислејќи дека, ето ти, и кај нас ќе дојде тој тренд на развивање, пошто бевме ние назад како држава, и се одлучивме дека ќе биде проспективно и сите тие работи во нашата држава. Значи, после толку години, значи по 12 години, да кажеме накратко, во Италија, одлучивме да инвестираме, зедовме од таму машини, роба, едно друго, и на истата дејност останавме со градежништво. Дојдовме тука 93-та година, започнавме 2003-та година, започнавме со таа фирма, основавме, значи по сите прописи како што е тертот во државата, започнавме некаде 10-тина вработени. Кажете ми, колку е тешко да се работи да се инвестира во Македонија? Со оглед на целата општествена и политичка ситуација кај нас, колку е тешко да се просперира? Тешко е да се работи во нашата држава тука. Меѓутоа, треба упорност. Значи, секоја работа се е решила, па така да, значи, има недогледни страни, што не видување, што ќе се случат во текот на работењето, али треба упорност. Кажете ми, колку е нас во Македонија има добра клима? Сепак вие работите на едно подрече, сепак на едно локално подрече. Да. Во главно сте фокусирани на Охридско-Струшкиот регион. Има ли клима за бизнес, бизнес клима за отварање на вложување, за отварање на нови инвестиции?
Па, видите, мислам дека ние гледаме перспектива и има. Има. Значи, Македонија е во развој, што понатака и понатака само било кој би се трудел, би се... Значи, по-успешност. Значи, повише успешност. Македонија е уште, значи, држава што претежно, ето ти, за нашата компанија да збориме, дека инфраструктурно, значи, не сме решени, значи, нула. То. Што треба државата или што општината може би треба да направат? Били дека се соочува да се многу и со нелојална конкуренција? Можам да кажам дека фантом фирми, безработени тие работи, а фактички тие земат работата. Можда еден ден, значи, че се преземат мерки да не може да конкурират секој, значи, да се знаят кој може да изведи таа работа. И како фирма. Попри таа нелојална конкуренција, сепак обстојува? Да се обстојува. Се обстојува, пошто не се сите компании што можат така да... Значи, си имат фирми легални во државата, што објавуваат тендери, што може да конкурират само тие што смејат и што можат. Што треба да направат властите за да се подобри бизнес климата? Мислам дека тимот во општините што работи е слаб. Значи, треба да подобрат, значи, екипа во сите наши општини, да речеме, во окружувањето што сме тука, претежно каде што работиме ние, треба да направат подобар тим. Значи, што викаме ние, ако не знаеш што треба, треба да подиш во комшиите да видиш што треба. И многу лесно ќе сватите дека што треба да направите. Значи, кај нас е тоа запоставено, дали проекти фалат, имат, не знам, многу ИПАРД фондови што не се искористени, тоа е, нажалост, до екипата ми. Што би им порачале на нив? На ваши пријатели, да, на ваши, да, другари во странство? Да, во секој поглед, прво би препорачале да, ако имаат смелост, да дојдат, да пробаат, нема да грешат. И исто и би им препорачал на моите, значи, што ме знаат во иностранство, значи, нашите иселеници, значи, да пробаат, бидејќи, значи, дома си дома.